Добар ден. Остануваат уште 10 дена од почетокот на првото европско Гранд При што се однесува до представувањето на новите возила, Женевскиот мотор шоу. Токму поради тоа ќе ви прикажеме во ово издание на Автомагазин неколку европски новитети кои ќе бидат представени токму таму. И за почеток тргаме со најлуксузното возило што денеска ќе го видите во нашата емисија. Тоа е BMW M760L со X-Drive погон. Автомобилите од серијата 7 на BMW од секогаш представувале поим за удобност, квалитет и ексклузивна техника. Со V12 мотор прераснуваат во нешто повеќе со врвниот престиж како приоритет. BMW тука со години игра на спортската карта, за која во куќата традиционално е задолжена буквата M. Неа засега ќе ја прескокнеме и ќе продолжиме со бројката 7. Скоро сите генерации на големите лимузини на BMW важеа за ненаметливо елегантни, со автентични и храбри пропорции. Тоа веќе не е случај. Тие сега се визуелно масивни, оддавајќи впечаток дека се на нив е за број поголемо отколку што треба. Но во BMW токму со тоа се гордеат. Колку тешки зборови да падна, кога прв пат ја видовме новата серија 7, не можеше да се игнорира ведрината во дизајнот што ја донесе. Не е ремек дело на убавината, но е во надмената појава што ја има, посебно ако е спакувана со врвна техника како оваа незина верзија. Тука стигнуваме до бројката 60 во ознаката, која овој модел од почетокот на милениумот го поставува на врвот. Во оваа генерација таа значи дека под каубата е сместен 6,6 литарски V12 агрегат, истиот оној од моделите на Rolls-Royce, само малку помоќен. Двата турбокомпресора од неговата капитална работна зафатнина извлекуваат нималку скромни 610 конски сили. Тежината од 2,3 тони воопшто не е пречка за гигантскиот вртежен момент од 800 ньютон метри. Сервиран на ниски 1500 вртежи во минута, ја катапултира оваа лимузина до стотка за 3,7 секунди. Тоа е подобро отколку кај ултимативните M5 и M6 со Competition пакет, кои до максимум ги ослободува нивните перформанси. Најголемата брзина електронски ограничена на джентлменски 250 км на час. Но кога на помош ке се повика опционалниот M-Drivers пакет, тој ја отклучува до 305 км на час. За разлика од него, M-Sport пакетот и 20-инчните тркала, зад кои надзираат клештите на сопирачките, обоени во сино, се стандардни. Од технички аспект, овој модел на BMW уникатен во светот на автомобилите со V12 мотор и странично поставен преден диференцијал. Причината за тоа лежи во големината на агрегатот и 8 степениот автоматски минувач, кои не оставаат многу простор за механизмот за X-Drive погонот на сите тркала. Пред него, во ознаката се наоѓа буквата L, која кажува дека овој спортист во костум има продолжена карасерија. Во бројки тоа значи дека 5,24 метри должина на оваа луксузна лимузина, 3,2 метри се меѓу оските. Сите се искористени за вонсериска удобност и раскош на патниците, од кои оние на задните седишта имаат одвоени команди за системите задолжени за нивниот комфор. Педантно обработената и ергономски супериорната внатрешност има модерен изглед и беспрекорна функционалност. За фатнината на багажникот нема да ја споменуваме. Тој во оваа класа не е важен, се додека во него собира 4 торби со голф опрема. Впечатокот од прегледните инструменти распределени таму каде треба делува малку синтетички, како лишен од емоции. Тоа може би е и подобро отколку да е направен компромис околу нивната читливост, како кај некои од ривалите. Но за нив нема да зборуваме. Ниту за купувачите на BMW M760L и X-Drive, кои оправдано се очекува најмногу да ги има во Америка, Кина и на Блискиот Исток. Таму последно нешто што се прашува за еден ваков седан е цената, која во Европа изнесува 168.000 евра.
временска разлика од само 6 месеци, Peugeot представи и комерцијализира две потполно нови спортско-корисни возила. Првото е веќе присутна во Македонија, Peugeot 3008, а од Женева се смета за премиера и новиот 5008. Ова спортско корисно возило е многу поголемо од 3008, иако е поставено на модуларната платформа на Peugeot, наречена EMR2. 5008 требаше да започне со неговата комерцијализација веднаш по Женева, но таа е пролонгирана 3 месеци понатаму. Токму поради 3008-ката и големите нарачки кои пристигаат за ова интересно спортско корисно возило, само за да не се јави канибализам помеѓу овие два модела. А од јуни 5008 ќе тргне во продажбата и погледнете што ќе донесе со себе. Раководството на Peugeot одлучи да го помести пазарното лансирање на 5008 за почетокот на летото. Со овој логичен потек, французите сакаат да ја заштитат продажбата на 3008, која стартуваше одлично. Новиот кросовер во моментов е четврти најдобро продавен модел во гамата на Peugeot. Откако се појави, за него се одлучуваат по околу 10.000 купувачи месечно. Но потврдените 60.000 нарачки за поголемиот 5008 се закануваат да наштетат на таа бројка. Затоа тој колегијално мораше да отстапи од стартната линија неколку месеци. Сличностите помеѓу 3008 и 5008 се очигледни до таква мерка што тешко се разликуваат. Сепак, од 20 сантиметри поголема должина која обезбедува место за 7 патници, 5008 ги привлекува нестрпливите купувачи. Од 3008 го разликува и за 16,5 сантиметри по долгото меѓоскено растојание. Иако трансформиран во модерен кросовер, моноволуменската мултифункционалност му е задржана. Двата задни реда седишта може да се склопуваат и искосуваат. Со преклопен трет ред седишта, кои може целосно да се отстранат, багажникот на 5008 располага со 780 литри за патнина. Постои и верзија на 5008 со 5 седишта, која има најголем багажник во класата, дури 1065 литри. Доколку со возачкото седиште се собори, во внатрешноста може да се превезуваат предмети долги 3,2 метри. Како опција ќе биде достапен и електричен hands-free систем за отворење на петата врата. Модерното возачко окружување е исто како и кај 3008. Футуристичкиот iCockpit ги комбинира дигиталната инструмент табла со екранот на инфозабавниот систем, чувствителен на допир. Возачки ориентиран, тој му става на располагање мношто придобивки од високата технологија. Меѓу нив и гласовни команди, бежично полнење на телефоните и слично. Поддршката за Android Auto, Apple Car и слични конективни технологии се подразбира. Покрај бројните системи за асистенција и комфор на патниците, 5008 има и голем панорамски покрив. Како и 3008, и поголемиот негов брат лежи на EMR2 платформата на PSA. И механичките компоненти се исти, вклучувајќи ги и моторите. Така 5008 на почетокот на продажбата ќе биде достапен со два бензински и 4 дизел мотори. Палетата стартува со 1,2 литарскиот PureTech со 130 коњи, поврзан со 6-степен мануелен менувач. Оваа трицилиндрична погонска единица може да биде впарена и со автоматика исто со 6-степен. Таа пак е стандардна кај 1,6 литарскиот мотор со 165 коњски сили. Дизелот со иста работна зафатнина ќе биде достапен во верзии со 100 и 120 коњи. За првиот е наменет 5-степен мануелен, а за вториот 6-степен мануелен или автоматски менувач. Овој мотор ќе биде на располагање и во супер ефикасна варијанта која емитува само 105 грама јаглерод диоксид по километар. Поголемиот во литерски HDI ќе испорачува 150 и 180 коњи. Advanced Grip Control системот ќе помага при возење на лош терен, додека вистинскиот погон на сите тркала се очекува во идната хибридна верзија. За разлика од 3008, кој се произведува во Сошо, новиот 5008 ќе излегува од погоните на PSA во Рен, заедно со 508 и Citroën C5.
Шкода е најмладиот член на групацијата Volkswagen. Во временска дистанца од неполни 25 години, оваа чешка марка од маргинална стана една од најпосакуваните во групата на мејнстрим автомобилите. 20 години наполни и Октавија, а во чест на нејзиниот јубилеј, 20 годишното производство, Шкода ни подготви редизајн на овој модел. Во годината кога го прославува 20-тиот роденден на Октавија, Шкода темелно ја обнови. Измените во дизајнот се суптилни, но со агресивна реторика. Дотолку што наметнуваат прашање дали може би чесите сакаат да ни најават нешто. Например, пресвртница во настапот на семејниот модел кој досега освојуваше на начин тивка вода брек Рони. Со помош на аглестите светла, Октавија веќе не е спектакуларно обична. Зрачи со зрелост која сосема е заслужена. Во стил се и дотерувањата на интериерот, каде материјалите се поквалитетни. Патниците назад добија малку повеќе простор за нозете, а багажникот во своите 590 литри и понатаму останува најраскошен во класата. Недвојбено е дека чешкиот бестселер по оваа ревизија изгледа навистина моќно. Гледајќи го врвот на моторната понуда, навистина е така. Таму се наоѓа Октавија RS, која не само што има привилегирано место во гамата, туку и обврска да владее со емоциите. Затоа ќе се погрижат во литарскиот турбомотор со 230 конски сили и неговиот компањон дизелот со 184 коњи. А тие добро го прават тоа. Со првиот Октавија RS забрзува до стотка за 6,7, а со вториот за 7,9 секунди. Изненадување беше најавувањето на Октавија RS 245. Бројката во ознаката кажува дека во низиниот нос се крија 245 коњи, подготвени за галоп во секој момент. Со нив, најмокната Октавија направена досега има електронски ограничена максимална брзина на 250 км на час. Дел од пакетот е и поагресивниот боди кит со црна маска, светла во фул лед технологија и црните тркала од 19 инчи. Динамичката контрола на шасијата и електронскиот диференцијал сепак остануваат опција. На спротивниот крај на гамата се наоѓа скромниот 1,2-литарски TSI со 86 коњи, а веднаш над него еднолитарскиот трицилиндричен агрегат со 115 коњи. Од бензинците во понуда се уште 1,4-литарскиот мотор со 150 и познатиот 1,8 TSI со 180 конски сили. Дизели ги има 4 со 1,62 литри работна зафатнина. Помалиот е на располагање со 90 и 115, а поголемиот со 150 и 184 конски сили. Сестраноста на настапот на Октавија е задржана со теренската скаут изведба. Спакувана во караванската каросерија, таа ги има задржано познатите карактеристики по кои се разликува, зголеменото растојање од подлогата и пластичните заштити на каросеријата за погруб изглед. За полесно справување со теренските предизвици, погонот на сите тркала е стандарден. Ќе помогнат и мокните мотори, чија понуда е ограничена на 1,1-литарскиот бензинец и 2-литарскиот дизел. DSG трансмисијата е по избор, а пакетот електроника побогат отколку кај стандардниот караван. Чесите веќе започнаа со производството на обновената Октавија, но не е исклучено таа да се појави со уште некој изненадување под хаубата. Конкретно се шушка за новиот 1,5-литарски TSI мотор со деактивација на цилиндрите. Но со него Октавија ќе се искачи уште едно скалило повисоко во хиерархијата на групата, што можеби нема да и биде дозволено. Дружувањето на Фијат и Крајслер нам во Европа ни донесе едно ново име, добро познато преку Атлантикот. Се работи за субмарката Мопар, која годинава го прославува својот 80-ти роденден.
По тој повод, тие подготвија специјална серија на мускулестиот Dodge Challenger, лимитирана на само 160 примероци. Срцето му е 6,4 литарски хеми, мотор со 485 конски сили, со инсталиран Shaker 392 пакет за визуелно-техничко облагородување. Строга селекција модификации ке го издвојуваат од стандардните верзии на Challenger, меѓу кои и 6-степената мануелна трансмисија. Автоматиката не е предвидена, ниту пак друга боја, освен сребрена или сина. И во двата случаи горниот дел на каросеријата е црн, како и целокупната внатрешност. За засилената шасија се наменети 20-инчни тркала и Brembo со пирачки дискови со по 4 клешти. Цената на славеничкиот модел е поставена на 57.000 долари, што е за 10% повеќе од серискиот Challenger SRT 392. КТМ и официјално го представи својот прв Мото Гран При Адут. Австрискиот производител е нов играч во кралската класа. Моделот со кој ќе се јуриша кон победите има ознака RC16 и не се покажа најдобро за време на тестирањата, но според зборовите на одговорните постигнатиот напредок е голем. Такви се и очекувањата кои треба да ги остварат Бредли Смит и Пол Еспаргаро. Возачите кои пристигнаа од тимот на Ямаха веќе го испробаа новиот пулен на КТМ и го делат истиот оптимизам. Согласни се дека има уште доста работа за брусење на V4 машината, но и дека има победнички потенцијал. Титулата не ја споменуваат, тоа би било нескромно за оваа дебитантска сезона. Од нив се очекува со своите повратни информации да помогнат во рафинирањето на монструозно силниот моторцикл. Со други зборови, сезоната пред нас ќе се искористи за негов комплетен развој и постигнување подобри перформанси. Австријанците ја објавија својата Мото Гран При програма уште во 2014 година. Од тогаш спроведоа низа приватни тестови на различни патеки, за сега конечно да бидат подготвени за официјален влез во арената. Годинешниот Мото Гран При шампионат ке стартува со големата награда на Катар на 26 март. Екологијата во последните 5 години е топ тема во светот на производителите на возилата. Исто така и во светот на комерцијалните возила. Мерцедес игра една од клучните улоги токму и во комерцијалните возила, па затоа неодамна го пушти во тест период својот нов и-трак. Дури 3 години пред планираното, Мерцедес ги представува квалитетите и можностите на овој камион кој е наменет за градска употреба. Но пред да го видите Мерцедес и трак, ве поканувам да видите уште едно интересно возило кое не оди ниту на струја, ниту на бензин, туку на ветер и по вода. Масерати е познат по своите ексклузивни и спортски возила, но со новиот Тризабец тој сака да загосподари и со морињата. Ни Масерати не можеше да одолее на возбудата на отвореното море. Тие всушност отпорано се присутни во едрењето, но сега решија да настапат посериозно. Сдружени со вештините на славниот Джовани Солдини за новите едреличарски предизвици подготвија нешто навистина спектакуларно. Во согласност со логото на марката, италијанскиот океански јуришник со ознака Multi-70 е тримаран. Во конструкцијата на неговото тело од три дела беа вклучени најреномираните имиња на својот занает. Има должина од 21 метар, а јарболот се издига цели 29 метри во височина. На него е прикачено едро со површина од 409 квадратни метри, кое треба да обезбеди победнички перформанси. Годинава само на две, но значајни трки. Првата беше 600 наутички милји нон-стоп пловење на Карибите околу Антигва, каде 7-члениот тим успеа да го освои второто место.
и тоа со задоцнување зад победникот од само 13 минути. Што значи тоа, нека илустрира фактот дека за целата трка им требаа нешто помалку од 1 ден и 10 часа. Наредната е во јули и е далеку потешка. Треба да се помина точно 2225 милји од Лос-Анджелес до Хонолулу. Во Масерати се надеваат на успех затоа што веруваат во италијанскиот велемајстор Солдини, кој на два пати сам го има заобиколено светот. Камионското оделение на Мерцедес реши да го забрза доаѓањето на иднината. Наместо за 2-3 години, како што беше кажано есенва на неговото представување, тие одлучија уште сега да започнат со производството на футуристичкиот Урбан и-трак. Наменет за дистрибуција, овој камион ќе биде првиот на Мерцедес конструиран за електричен погон. Технологиите што се среќаваат во него веќе се добро развиени, што всушност овозможи првите примероци да бидат направени уште годинава. Плановите велат дека сепак се работи за мала серија од 20 возила, за кои веќе се имаат заинтересирано повеќе клиенти од различни дејности. Предност ке имаат оние од Германија, додека останатите ке мораат да почекаат. Причината за ваквата национална дискриминација е што корисниците на првите електрични камиони ке соработуваат со тест оделението на Мерцедес. Возилата ќе им бидат отстапени на една година, а сите параметри на нивната работа континуирано ќе бидат следени од развојните експерти на производителот. Серискиот Урбан и-трак ќе ги има истите технички спецификации како и концептот. Носивоста ќе му биде 12,8, а вкупната тежина 25 тони. Во иднина ќе биде достапна и верзија од 18 тони. Ќе бидат направени изведби со платформа, стандарден товарен сандак и фургон ладилник. Овој камион го задвижуваат два електромотора со силина од по 125 киловати. Вградени се во погонската оска, а преку преносниот систем на тркалата им испорачуваат вкупно 22.000 ньютон метри вртежен момент. Се напојуваат со 3 литиум-јонски батериски блока со вкупен капацитет од 212 киловат-часови. Автономијата од 200 километри што ја обезбедуваат сосема е доволна за сите вообичаени дневни дистрибутивни тури. За нивно полнење на станици од 150 киловати се потребни 2 до 3 часа. Во согласност со потребите на корисникот, можно е да се вградат и само два батериски блока со што носивоста ќе се зголеми. Доколку искуствата во ова тестирање во реални услови бидат задоволувачки, почетокот на помасовно сериско производство на Урбан и-трак е планиран за 2020-та. Од Мерцедес велат дека можат и порано, но пречка се скапите компоненти. Посебно батериите, чија цена треба да падне за 200 евра по киловат час за да возилото биде исплатливо. Проблем, но не толкав е и енергетската густина на батериските блокови, односно нивната тежина. Тие што се предвидени за вградување во Урбан и-трак тежат 2,5 тона. Недвојбено е дека појавувањето на еден ваков камион на улиците ќе дефинира технолошка иднина и ќе постави сосема нови стандарди за дистрибуцијата на стоката во градските средини. Прашањето е дали е постигната потребната пазарна зрелост за нивна целосна имплементација. Малиот Смарт никако да го освои северниот дел од американскиот континент како треба. Таму од септември ќе биде укината продажбата на бензинските модели и ќе остане само електричниот. Причината е скоро поетска. Ниската цена на горивата заради што Смарт лани во Америка продаде само 6200 возила. Предходната генерација на електричната верзија, која престана да се произведува во август 2015-та, учествуваше со 30% во продажбата. Новата Electric Drive Gamma на Smart се состои од три возила – 4-2 Coupe и Cabrio и поголемиот 4-4.
но ниту тој нема да им биде понуден на американците. За погонот се грижи електромотор од 83 конски сили, а автономијата му изнесува солидни 160 километри. Американците дома имаат електрична мрежа од 120 волти, заради што за полнење на батериите се потребни цели 13 часа. Но со користење на посебни полначи тоа се намалува на само 2,5 часа. Забрзувањето до стотка, кај купе верзијата изнесува 11,5 секунди, а кабриолетот е за малку побавен. И кај двете изведби максималната брзина е ограничена на 130 км на час. Во Европа Smart Fortwo купе со електричен погон чини 22.000 евра, а во Америка 20.000 долари. И тоа без пресметани федерални субвенции од 7.500 долари. Со нив тоа е за нешто повеќе од 2.000 долари поевтин од бензинската изведба. Smart во Америка никогаш не бил понуден со дизел мотор. Форд цврсто ја гледа својата иднина во електрификацијата на гамата. Според плановите, во наредните 5 години ќе бидат представени 13 нови еколошки модели. Половината веќе се познати, а меѓу нив најголемо внимание привлекува хибридната верзија на пикапот F-150. Ќе биде на располагање од 2020 година, но само за купувачите од Северна Америка и Блискиот Исток. Истата година ќе се појави целосно електричен мал кросовер. Ќе има автономија од најмалку 500 км и ќе се продава низ целиот свет. Слични планови постојат и за хибридниот Transit Connect, од кој флотата од 20 примероци веќе се тестираат како такси возила низ Њујорк. И Мустанг ќе добие хибридна верзија, но на неа ќе се радуваат само американците. Купувачите пак на стариот континент од 2019 година ќе може да уживаат во предностите на плагин хибридот Transit Custom. Во плановите на Форд се споменуваат уште две нови хибридни возила наменети за полициска употреба и едно автономно возило. И тоа ќе биде хибридно, но на него ќе се чека барем уште 4 години. Полека, но сигурно дојдовме до крајот на денешното издание на Автомагазин. Советување дека за следната средба подготвуваме исто така возбудливи и интересни содржини. Ве поздравуваме и ви посакуваме да останете во добро расположение и здравје. Се најубаво до следното издание за 7 дена.